Гледам, скокате ко мур у рана зора. Ви скокнал рејтингот. Таче пак ќе правел влада во 2024 година. Победувате сигурно. Цивил и таквите ко Цивил пишуваат победнички бајки за вас. Ко бесправно унапредена полицајка славите во еуфорија со кренати раце. Победувате. Јачи сте од судбине. Хој нон, ќе лапнете макарон. Не џабе за таквите старите рекле: „Пушти ги бе, си прават бајрам со умот. Си го вртат у рингишпил паметот.“ Боледувате од најстрашната болест на секоја власт која забегала комплетно. Нарцисоидно слепило. Месечарење најаве. И диоптерот башка не ви чини, не успевате од скапите цвикери за сонце да ги видите ојадените и осиромашени граѓани кои плачат, угнетени под судството, извршителите, неправдата и криминалот. Ама, а види чудо, нивниот глас да се броел, а не гласот договорен од оџите, не гласот од калето, не гласот на рекетарите кои ни уништија 6000 фирми за една година и отпуштија 12.000 луѓе со местење тендери. Се броел гласот на обичниот граѓанин, велите. Истиот тој граѓанин кого го излажавте 7 милиарди пати за 7 години. И не беше само излажан, туку и умираше по болници, во сиромаштија, без лечење, во оган, во сообраќајки, на онкологија. Е, неговата фискална е огромна и не се скенира. Таа мора да ја платите, господа хохштаплери, а народ сѐ уште има многу. Не успеавте целиот да го избркате. Запамтете го ова, сега па до изборите. Саши и Грујо, кога беа во најјаката, најнарцисоидната фаза на власт, не ги мразевме толку колку вас што ве мразиме, бе. Ние обичниве, овие неутралниве. Оние што излегуваат на избори само за да гласаат од инат против оние кои се на власт, а забегале. Омразата кон вас, Таче, што ја гаи секој Македонец е како никогаш до сега. Кон било кој што владеел. За сѐ што ни направивте. Лично, на секој од нас. Толку сте, бе, ќори ова да не го видите. Не го гледате ова што ви го кажувам. Не сте излегле на улица да прошетате, да слушнете што мислат граѓаните за вас. Јас многу се извинувам што не сум ко оние од Цивил и таквите, ко тие од Цивил, па морам вака сега брутално со вас. Ве чека, Таче, изборен масакр, а не победа. Го читам тоа од очите на народот кој го понижувавте 7 години. Да, ама да го прочиташ треба да го погледнеш тој народ во очи, а вие не смеете ни да го погледнете. Пече погледот од народот. Пржи! Пржи! Чеша! Као трипер! Затоа најубавото ќе биде да го фрлите пешкирчето во рингот уште пред изборите. Колку и да е тоа, нели, пешкирски. Ама па вие па, што сте ако не сте ова? Мислам, со ова пешкириве. Затоа без еуфорија. Рацете доле, опашката меѓу нозе подвиткана и мукла. Ако случајно ви се пикнет в газ, стиснете заби. Навикнати сте. Да ве напучи кој стикне. И мукла, бе. Во мај доаѓа време за наплата на долгот, а вие ќе платите страотна цена. И не е лошо да си се спремите, да си извадите пасош и лични карти, да си купите вазелин, кондоми, може и лубриканти, од бесплатните, да не се потрошите случајно, да научите наместо „Не може нам нико ништа“ да ја пеете „Неделя и сви сте ту, а мене с вама нема.“ Остајте си го Стевче, нека си ја пее. Нему му личи. Ко мачка со девет животи е. И никој не може да ве спаси. Ни Албанците, ни Американците, ни папата, ни тој над папата, никаков трик, со вас е готово како партија. Пуштени сте низ вода или по скопски низ водњанска лизгалица. А, таа е заебана. Некој пијан водњанец на сабајле истурил вода на снегот и сега од вилите на Водно ќе летате право у полициска беко, па после десно накај Идризово, ова, Идрис бања на рехабилитација. И како што се слуша по чаршијава, нема да биде како први, тако други, него ќе идете комплет у меѓуетнички двојазични комбиња. Фатмир брат, и Таче брат, и Зоки евро, и така натаму, и така наваму. Нема веќе заебанци, црни листи, бели ради, шатровачки финти од Калето. You know, my friend. Топтамбе, Сургун, Идрис бања, ќе се креира нова скопска доскочица или поговорка на македонски. Што си бе толку тиво ко СДС после избори? Пази, леџа, Мирко! Нафркавте. Блум, блум, блум.